so Julija. Najdragi moji Eve, времето за нашето заедничко будење малку го надминавме, драги мои. Но, еве, како што гледате, јас сум во форма и со нетерпение чекав да започнеме. Но, верувајте, не е до мене, касниме цели 10 минути. Туку е до одговорноста на одредени луѓе. Јас морам да кажам, иако работам вака во телевизијата здушно и одговорно, значи доаѓам секогаш на време, но, ете, некои работи секогаш не започнуваат онака како што треба, но и покрај тоа, драги мои, јас навистина имам добра енергија за да и ова заедничко наше будење го истераме како што треба. И, навистина, имав една посебна идеја како да ја почнам емисијата, но, бидејќи се случуваат некои работи, мојот увод за оваа емисија ќе биде малку поинаков, ќе зборувам на почетокот за одговорноста. Значи, колку е важно во животот, драги мои, да имаме одговорност за некои работи. Одговорноста е нешто што го карактеризира човекот, што не окарактеризирува како луѓе, каков карактер ние имаме. И, еве, вие може себе да заприметите обично, кога зборувам, кога ќе започнам да зборувам со мислите колку љубовта е важна во нашиот живот, се чувствува друга вибрација. Јас оваа емисија започнувам со малку подруга вибрација, бидејќи навистина сум во шок заради тоа што касниме 10 минути. Но, бидејќи јас секогаш ја зборувам вистината, па знам дека само вистината е она која што допира до луѓето и ако еднаш не проговориме дека навистина треба да бидеме одговорни ако веќе сме на работна задача и работите да си ги завршуваме онака како што треба, тогаш сигурно дека никогаш нема да се сетиме дека навистина за работата што ја работиме треба се што она ни следува понатаму и да го заслужиме. Но, како и да е, се надевам дека сите ние на нашиот пат учиме лекции и доколку еден возрасен човек не си ја научи одговорноста како треба да се однесува на работа, еве јас мислам дека денеска ова е време навистина да освестиме дека навистина треба да бидеме одговорни и да ги превземеме сите оние потребни реперкусии или мерки кои што навистина може да не задесат додека навистина сме неодговорни. Затоа што навистина трпението секогаш е нели она која што треба да го имаме, но понекогаш не се должни да трпат сите оние затоа што ние сме ланец од поврзани енергии, поврзани души и сите мораме да функционираме онака како што треба во задачите кои што сме си ги задале, мораме да бидеме и тоа како одговорни. Заради тоа што секогаш кога правиме нешто, барем јас кога нешто ќе започнам да правам, секогаш се прашувам што придонесувам за сите оние кои што се поврзани со она што го работам. Значи, ако мојата работа носи штета на оној другиот што работи со мене, тогаш навистина нешто не е во ред со мене. И навистина треба да превземам одговорност за тоа. Затоа, драги мои, одговорноста е многу битна работа и така да и вие, ако имате некои такви навики, да речеме, од типот да касните или да не се ги извршувате работните задачи како што треба, навистина е време да се запрашате и да си речете дека навистина тоа е навика која што треба да ја поправите. Ако евентуално нешто не знаете, тогаш е најдобро да прашате. Заради тоа што секогаш кога прашуваме, ние не грешиме. Зошто велат тој што прашува, нели не греши? Затоа што секогаш кога бараме одговор за нешто што сакаме да прашаме, ние и ќе го добиеме. Но ако не прашаме, ако се однесуваме ноншалантно, ако се однесуваме неодговорно, ако си велиме па сега баш ми е гајле, еве, јас сум тука, може би треба да биде уште некој друг и што ти ја знам да си почнеме да си правиме мисли од типот како би било, кога би било, или воопшто да немате одговорност за тоа што тој другиот таму чувствува додека се надева дека работите треба да потечат како што треба, е тогаш навистина нешто сериозно се случува со вас и навистина треба да си превземете одговорност затоа што, поготово ако не ви се случува тоа прв пат. Е па, драги мои, еве, јас се обидам, значи, и ова заедничко будење да го истераме како што треба, бидејќи навистина имам прекрасни гости кои што веќе се дојдени, кои што секако дека чекаат да влезат во етер.
И ова емисија на вистина ќе зборуваме за интересни теми кои што се на вистина исто така и дел од нашата одговорност. Дел од се она што не чини да бидеме луѓе, како да битисуваме во овој свет, бидејќи вака гледајки надворешно целата таа забрзаност која што не тера да може би и заборавиме на нашата одговорност, време е да видиме како да се сконцентрираме на нештата и како, значи, да превземеме мерки за да бидеме вистински луѓе во вистинско време, за да одговориме на задачите кои што на вистина ни се поставуваат, бидејќи навистина нема друг пат. Ние мораме како зрели личности да си превземеме одговорност за себе. Е па моите денешни гости навистина и покрај тоа што во своите животи имале навистина и тоа какви падови, откако превзеле одговорност за својот живот, навистина нивните животи и се смениле. Заради тоа што се додека не сватиме дека нашиот живот е во наши раце и доколку навистина не се погрижиме за тоа да си кажеме денеска е денот да јас нешто променам во својот живот, макар и оние лоши навики кои што не окарактеризираат, кои што го чинат и нашиот карактер или не чинат, не окарактеризируваат како личности, така да навистина во оваа емисија еве ќе видите како и досега дека ќе имаме квалитетни гости, ќе имаме интересни теми. Исто така ќе можете да се информирате за интересни настани кои што верувам дека ќе го привлечат вашето внимание, заради тоа што навистина можете и вие да се вклучите во тие настани, затоа што навистина вреди и затоа што можеби токму на тоа место ќе промените некое свое видување, некое свое убедување, некоја своја навика и едноставно од тој ден можеби ќе почне и да ви се менува животот. Но еве додека да одиме со нашиот прв гостин, тоест гостинка која веќе е пристигната, јас би ви предложила да слушнеме, значи, една музичка нумера како и вообичаено, малку да се размрдеме и да пуштиме и да вака испратиме убава енергија во етерот. Да заборавиме на, да зборувам на јасно се она што ни се случи и вие исто така, просете што чекавте. И одиме еве сега со музика. Со Јулија. Пишува романи, животот приказни плете. Ова е приказна животна, ај, за миле, како дете. Трчаше миле по ливади, слушаше ехо камбани, сува море шуми да
jasna, mom jeski srca kršeše, togaš odrodno te novo. Aj, zamina, milo je vtetovo. Vtetovo mama zaljubi, čorbači kolence stori, spomen od veče nostan. Najdragi moji, ja vidovte prikaskata za Hadži Milo, ovo je spot koji što ne znam, može bi vek ima desetina godini. Pozdrav do Hadži Milovo tetovo, bidejki, ova pesna na vistina mi je naračka od Hadži Milo, kogo što go vidovte vo spotot, koji što sakaše za negовиот живот на вистина да се испее една песна. И јас со задоволство го направив и текстот и музиката, оде во Теново, во неговото родно село, баш онака да го доживеам како што треба, за да можам да ја напишам оваа песна, драги мои, и на еден лешочки фолк фест ја исполнив и сега Далибор, мојот камерман, ме прашува која година е. Јас на вистина и заборавив која година беше, но како и да е, еве песната остана, спотот остана како запис и добро е што вака се расположивме со малку фолк музика за да го продолжиме нашето заедничко будење. Еве, да не заборавам, борам, драги мои, имаме многу помагатели кои што навистина придонесуваат да ми го олеснат будењето. Бидејќи ако не се тие, каде ќе се облечам, каде ќе се спремам за да дојдам на емисија, така да еве ги поздравувам, значи бутикот Ангелиус во градскиот трговски центар и денеска носам овој фустан, значи е комбинација е токму од Ангелиус кој што се наоѓа на третиот кат во градскиот трговски центар. Па посетите ги, има навистина за женската популација се она што сакате и што ви интересира за сите прилики. Исто така Шевро Куманово, моите долгогодишни пријатели кои што секогаш се грижат за моите обувки. Шевро Куманово секогаш значи во тренд за вас со кожни обувки кои што навистина се врв во нашето домашно производство. И ете голем поздрав и до нив, навистина со годинини и им благодарам. Исто така, моите долгогодишни пријатели, Атлета Джим, моето омилено место каде што навистина редовно одам и вежбам. И сега и овој период имаат навистина поволни аранжмани за сите вие кои што сте љубители на фитнесот и кои што сакате да добиете убава форма, бидејќи летото е во тек.
Па ете повелете пакетите на атлета Джим и стручниот тим на атлета Джим, мојот драг тренер Милан Глигоровски ве очекуваат за сите вас кои што сте расположени да вежбате од 7 до 77, па и до 107. Океј, значи тука се исто така Жанета Естетик, козметичкото студио. Минатиот па знаете, имавме многу убави подароци од Жанета Естетик, им благодарам. Значи ако сакате ете така да изгледате убаво, да направите нешто за вашиот изглед, отидете, освежете се и сите услуги од козметиката и фризерајот ќе ги добиете во Жанета Естетик. Моите драги пријатели, уметноста на живење, каде што навистина можеме да најдеме од се оно што ни е потребно, од работилници на духовниот развој, од јога вежбите кои што, за кои што и денеска ќе стане збор, здравата исхрана, драги мои, ајурведа масажите кои што се навистина фантастични, и се оно што ви интересира во Art of Living, во центарот на градот, моите навистина драги пријатели, каде што навистина ќе почувствувате уметноста на живење, значи карши соборниот храм, побарајте ги и тоа е вистинското место каде што може да се обратите за се оно што ви е потребно, а поготово за популярната пулсова диагностика, бидејќи наскоро доаѓа доктор Авишек Мишра во Art of Living и го очекувам јас исто така со нетерпение. Исто така ни мои нови пријатели, тоа се Комаја центарот, значи за тантра, јогата, кои што навистина ви предлагам да ги видите и рекламните блокови и доколку сакате да бидете дел од тантрата во јога школата во Пула, да се пријавите додека се уште е време, затоа што навистина ќе навлезете во тајните на тантрата, која што е една дисциплина во јогата, која што навистина ќе ви го отвори животниот пат на еден навистина многу специфичен и интересен начин. Затоа еве пријавите се во тек и следете ги рекламните блокови за сите овие мои драги пријатели кои што ви ги набројав и се што ви интересира повеќе информации во рекламите. А сега еве е време веќе да и кажам добре дојде на мојата прва гостинка, која што е јога инструктор во Art of Living и навистина деновиве се случуваат многу интересни настани, а и се она што ве интересира во врска со јогата, ќе можеме пак, значи да проговориме заради тоа што навистина јогата е исцелителна техника и ви предлагам сите вие кои што сакате да го смирите умот, кои што сакате да направите нешто повеќе за своето тело, да го промените квалитетот на вашето живење, да почнете да вежбате јога. И еве на мое големо задоволство и велам добро ми дојде на Билјана Анастасовска. Билјанче, добар ден. Добар ден, драго вие што ме повикава во твојата емисија. Еве, да објасниме, еве како што кажа ти, дека се случуваат многу интересни настани сега во блиска иднина. Веќе овој викенд по пети пат. Билјанче, чекај. Ке продолжиме, само сакам уште вака малку да ти изрелаксирам, бидејќи си по втор пат во емисијата веќе. Навистина ми е драго што еве ми дојде и што ме удостои да бидеш нели гостинка. Овој пат се договорив и малку повеќе ќе разговараме околу сите овие настани кои што неделава следуваат и кои што се во организација на Art of Living. Но првим да кажеме, ти си искусен јога инструктор. Така е. И долги години, веќе колку години си во Art of Living? Во Art of Living веќе сум од 2015, меѓутоа со отварањето на центарот активно работам како инструктор. Одлично. Еве сега поводот е значи навистина многу интересен, бидејќи на 22-ти е денот на јогата, така? И еве ти како представник на Art of Living, навистина ќе биде интересно за гледачите да кажеме што е се она, првим да кажеме ти како инструктор за јогата. Кои се оние бенефити и зошто секоден човек треба да вежба јога, а наједноставниот начин за оние што не биле, што никогаш немале допир со јогата, е токму деновиве, бидејќи се е бесплатно, бидејќи е голема манифестација, но првим еве да направиме ден мал вовед во јогата. Така. Како јога дисциплина не можеме да ја сврстаме во спорт, ниту, едноставно тоа е филозофија на живење. Така. Значи јогата има многу придобивки. Придобивки кои што се однесуваат на физичкото тело, значи на наше ментално здравје, значи на умот и исто така на нашето емотивно тело, значи емоции, на нашиот дух. Значи ние кога работиме го опфаќаме и духот и телото и умот. И од таа причина придобивките и бенефитите со вежбањето на јога имаме подобрено здравје, концентриран ум,
фокусирано, работиме на себе во смисол да го подобриме мирот, да си ја најдеме хармонијата, балансот во телото. Потоа некои мали нарушувања во здравствени, во функција на органи, тела и така натаму, можеме да ги подобриме со текот на вежбањето, дури ги да излечиме многу типови на болести. И навистина се огромни предобивките, така да човек кој што никогаш не практикувал, нити ипак има представа што значи јогата, еве ќе има шанса овој викенд да види точно како изгледа, има повеќе стилови на јога, ќе се изведуваат во текот на денот, пардон, и така да ќе можат на лице место и активно да земат учество, значи не само да бидат пасивни посматрачи, туку и да земат активно учество, да ги изведуваат вежбите и чисто да почувствуваат на своето тело како сето тоа функционира, како изгледа и така. Да. А Билјанче, значи Светски ден на јогата, што значи тоа? 22-ти е настанот, кој што значи започнува во центарот на градот, еве веќе го гледаме овој најавен банер, значи за денот на јогата. И еве да почнеме да кажеме каде и како започнува, значи што ќе се случува, бидејќи на вистина доаѓаат, има многу јога школи кои што ќе учествуваат, има учесници од странство кои што ќе дојдат. Еве да кажеме што е битно за овој јога ден, како дојде до прослава и ние овде како и нас да го превземеме како таков. Па ова веќе не е прва година, ова веќе да речам ние мала традиција, мал јубилеј славиме веќе пета година како го организираме овој настан. Инаку интернационалниот дел на јогата е 21-ви. Меѓутоа ние се одлучивме 22-ти од причина што многу заинтересирани граѓани да можат масовно да дојдат на овој настан, а сабота е неработен ден и од таа причина го одредивме 22-ти. Инаку на интернационалниот дел на јогата во целиот свет сите земаат активно учество со една мисла: мир во себе, мир во светот. Значи, дали имаме фотографии да побараме од режијата, дали донесе нешто да пуштиме? Да, донесов, може да погледнеме некои фотографии како се прославува. Еве ова е од, мислам, од минатата година или пред две години, пред споменикот на мајка Тереза. Имавме, одржавме исто така интернационално, го одбележавме овој ден. Значи ова е кај нас, браво. Ова е веќе кај нас, да. И на овој настан, значи земаат учество сите, без разлика на возрастна категорија, полова категорија, расна, верска и така натаму. Значи, сите се имаат добронамерници, секој оној кој што сака, може слободно да се приклучи, да земе учество, ќе биде... Ова каде? Ова не можам да ви кажам, ова е во друг град, ова не е кај нас, во друга држава е. Значи, да, затоа што ми рече Горан, ќе пуштиме фотографии во светот како се прославува. Еве, веќе да, ова е веќе препознавате дека е ова не е кај нас во Македонија, туку во цел свет. Значи во исто време можете да замислите која енергија и која вибрација, која мисла ние ја праќаме со овој тип на практикување и прославување на овој ден на јогата. Одлично. Еве, гледаме на вистина масовни сцени каде што луѓето... Да, луѓето да практикуваат. Значи, главна цел е на овој настан само да ја промовираме јогата како еден тренд. Добре. На секојдневното живење и начин како човек може сега сам со собствена работа, со посветување на себе, да се ослободи од стрес, од напнатоста, да си ја подобри психичката, здравствената состојба. Програмата ќе изобилува со огромен број содржини и тематики. Еве овде кај се овие се некои учители по јога и индици. Така, да, многу интересно. Навистина еве и децата, затоа напоменав дека сите возрастни категории се приклучени. Овде немаме старосна граница. Сите учествуваат. И тоа е многу добро што значи кај нас секој ќе може да си понесе јога мат. Така. И да се приклучи и да почне да вежба,
на лице место, кој ќе го води тој час кој што ќе биде, кој што ќе започне во центарот на градот, ми се чини пред конјот, ќе биде? Значи, започнуваме многу рано, можам да кажам. Mm-hmm. Значи, во 8 часот наутро ќе биде така. На площадот, значи, почетокот е на площадот, пред споменикот и тука ќе го држат нашите инструктори од Art of Living. Ќе mm-hmm. се изведува познатата вежба, йога вежба, така. Поздрав на сонцето, Сурја Намаскар, mm-hmm. која што предпоставам дека многу луѓе кои што слушнале за йогата, го слушнале тој термин поздравот на йогата. Тоа да, е... многу луѓе слушнале поздрав на сонцето, некој го знаат онака, нели, во скратена верзија, но убаво ќе биде, се надевам дека ќе биде така. Комплет сега прикажано. Така, ќе биде комплетно прикажано. Тој е уствари една вежба, синхронизирана вежба, која се состои од 12 асани, 12 пози, кои што се изведуваат синхронизирано со здивот, значи при секое истегнување се вдишува, при секое наведнување се издишува и така натаму, а се со цел оваа вежба, значи го подобрува, повторно ќе напомнам, значи менталниот ум, концентрацијата, го подобрува здравјето, работата на внатрешните органи, а исто така делува и на кожата, верувале или не, на тенот на кожата и така натаму. Да ги кажеме само кратките придобивки од изведувањето. И затоа се изведува утрински, наутро, го поздравуваме денот, го поздравуваме сонцето со оваа вежба и понатаму продолжуваме, ќе се одвива кратко, отприлика повеќе од половина час, потоа mm-hmm. имаме еден здрав оброк, тоа е изненадување за, mm-hmm. за сите посетители. Значи, ќе понудиме здрав оброк. Тоа ќе биде бесплатно? Бесплатно ќе биде и освежување со нашите соработници Биокосмос и Вода Маја. Mm-hmm. Ки имаме маички со исто со нашите соработница Медика Истанбул и така да ќе сите добронамерници ќе дојдат, ќе имаме здрав појадок, ќе имаме освежување и вежбање и понатаму ќе ви кажам како продолжува програмата. Да. Одлично. Значи, еве драги мои, вие кои што не следите, не треба ништо да друго освен да си понесете йога мат. Йога матот е задолжен, така Билјанче. Значи, на 22 во 8 часот да се нацртате на площад пред конјот и сите на вежбање на йога со, значи, проверени инструктори од Art of Living. Изненадувањето ќе биде тоа што, значи, ќе навистина ќе имаме еден здрав оброк, како што рече Билјана, ќе се запознаете и со здравата храна, значи што йогините практикуваат да се јаде заради тоа што йогата како една од, да речем, духовните и техники, и физички, и како каже Билјана, не можеме да ја окарактеризираме како само физички вежби или само духовна техника, таа го опфаќа севко, таа е тродимензионална, и умот, и духот, и телото. Значи, ќе се запознаете со многу интересни работи, а се тоа бесплатно. Затоа што, зашто да некога, можеме да си подаруваме, овој универзум е отворен, на вистина, сите ние треба да се стремиме кон тоа да даваме што повеќе, заради тоа што секое давање се утростручува. Така ли, Билјанче? Така. На универзално ниво ние мораме едноставно да бидеме таа енергија која што дава, зашто тоа е взаемен процес, давање, примање. Така. И сега да продолжиме како ќе се одвива настанот, значи продолжуваме од площад, се селиме во Сити Хол, кај МКЦ, mm-hmm. Старо Хард Рок. Овде добре. Во 10 часот веќе почнуваме со програмата, целодневната програма. Mm-hmm. Ке имаме многу гости, како што напомнати, многу йога школи ќе земат активно учество со свои часови практикување на йога и на тој начин поблиску сите граѓани може да се запознат со стилови на йога. Повеќе стилови на йога, повеќе йога училишта и тука можат на пример да и да направат некој избор што ќе им се допадне, што би можело да им одговара за нивното тело, за нивното здравје и така натаму, да остварат контакти и понатаму да практикуваат. Така да исто така ќе имаме и поединци гости, ќе имаме музички точки
Ми се чини дека многу интересно, прочитав и на Facebook вашите објави, имате од Индија, некоја, не знам, некоја фолклорна група или некоја, не знам што... Тоа е за прв пат доаѓа од Јужна Индија, една група која се вика Катакали, и која што со својата стварно уникатна и изведба на танци и гардероба, навистина мислам дека ќе биде многу интересно да се запознае. На тој начин, ние всушност се приближуваме некоја култура која што е за нас, да речеме, далечна. Ете, во еден ден, за кратко време, можеме повеќе работи да ги приближиме до нашите граѓани, да бидат дел од тоа, да видат како сето тоа изгледа таму, атмосферата да доживеат. Токму така. А кажи ми, групата од Индија ќе бидат, значи, во Сити Холот? Да, тие ќе бидат во Сити Холот и тоа би требало да биде некде околу 12 часот до 13 часот, тие ќе бидат таму. И тој специјално допатува само за овој настан. Морам да кажам дека во наша покана и многу ми е драго што прифатија поканата и дојдоа. Одлично. Да. Па еве, ако имаш овде програма да прочитаме вака, да. Нели да не биде сега премногу за гледачите, но сепак да им кажеме отприлика што ќе се случува. Вака. Значи, во 10 часот прво ќе почнеме со една музичка точка каде што ќе поврземе. Значи, музиката и јогата не можеме да ги одвоиме. Тие се едноставно одат заедно и нашата драга пријателка и гостинка, исто јогин, Сузана Турунджиева, ќе изведе музичка точка. Од 11 часот официјално ќе го отвориме овој настан и во таа чест ни доаѓа незината екселенција, амбасадорката на Индија, госпоѓа Пуџа Капур. Во присуство на членови од дипломатскиот кор и на многу други од други амбасади и многу јавни личности и медиуми, така да сето тоа ќе биде навистина направено официјално и на ниво, така да сите кои што ќе дојдат ќе имаат чести да се запознаат со тие високи луѓе, да ги видат, да слушнат нешто. Потоа почнуваат програмите со школите. Значи започнува прво Art of Living, па потоа изведбата на ова што ја спомнавме, групата Катакали со танци, па потоа имаме отварање, има куќата на јогата, ќе има свој час. Во колку часот се може ми да ги кажеме? Во 13, затоа што се поделени нели по термини, па некој ако не може цело време да биде, нели да може да си одбере. Да се одбере во кој термин би можел да биде. Значи од 11:15 до 12 ќе биде Art of Living со своја јога час. Од 12 до 13 часот ќе биде групата Катакали, од 13:15 до 14 ќе биде куќата на јогата, каде што ќе се одвива вежбање отварање на срцевата чакра. Од 14:15 до 15 јога студио Delphi Spirit ќе работи вежби за отварање на првата чакра. Од 15:15 часот до 16 веќе ќе имаме Кундалини йога, садхам отварање на третото око. Мислам дека Кристина Хаджиевска. Потоа имаме Искон Македонија и во дивна покана ќе дојде Интрадјуми Свами, кој што ќе одржи мантра йога медитација. Тоа ќе биде од 16:15 до 17 часот и веќе после 17 часот ќе имаме затворање на настанот. Меѓутоа исто треба да се напомне дека во текот на целиот настан имаме една гостинка од Бугарија, тоа е Стела Христова Саджи, која има една креативна работилница со кна цртање на рака, тоа се вика Мехенди, и на него така да сите заинтересирани сигурно ги гледале тоа на телевизиските емисии во некои серии индиски кои што се емитува во нашава држава. Како тоа е традиција, како они ги цртаат рацете и така натаму, поблиску да се запознаат со таа техника и тоа. Одлично. А дали тоа цртање на раката трајно останува или може да се извади? Не, тоа да, тоа се вади секако, не останува да трајно. Значи, верувам дека може да се проба, да се проба. Што се заинтересирани за тоа, што знам дека многу ви да заинтересираат и ви сакаат интересно изгледа, така, да. Така е, така е. Уште еднаш да напомнеме дека е бесплатно. Да. И дека е навистина отворено за сите оние кои што навистина во саботата нема ќе бидат во Скопје, нека повелат.
Одлично. И нека дојдат, нека ни се приклучат. Така, одлично. Билјанчина, вистина, мора да, да разберем јас и из моите емисии постојано кажувам дека кога на вистина растеме духовно, мора да сватиме дека сите религии, сите нации се мора да се доближува заради тоа што духовноста не знае за поделби, не знае за бои, не знае за раси. Туку се оно што ни е дадено, овие практики кои што се стари илјадници години, не е случајно, тие се дадени за добро на човештвото. И затоа и се многу јогата е како таква исцелителна, ја практикуваат на вистина широм светот, а нешто што на вистина мене најмногу ме фасцинира во јогата е самото дишење. Самите јога крии кои што на вистина кога нашите, мислам, гледачи кои што еве да речеме не имале допир со јогата, кои ќе почувствуваат колку е битен здивот и колку здивот всушност нас не исцелува, тогаш ќе сватат зошто толку е јогата афирмативна дисциплина. Да, како што спомна, еве малку ќе се навратам кратко на здивот, само да спомнам дека здивот всушност ние дава таа животна енергија. Значи, човек со ниска животна енергија секогаш е депримиран, паѓа му меланхолија, умот му се фиксира на негативни мисли. Едноставно, нема енергија, нема сила да се движи. А додека, кога имаме животна енергија, тогаш е сосема спротивно. Значи, тогаш сме исполнети, среќни, фокусирани, концентрирани, можеме да помогнеме себе си и на другите. Што значи тоа? Да направиме споредба, например, ако доколку се наоѓаме на некој повисоко место, каде што енергијата, како што е планински врвови, некој повисоко место, кој ќе вдишете, чувствувате колку многу енергија има во тој воздух. И веднаш, како рестарт, го чувствуваме на телото. Так. А доколку истото го направиме во некој затворен простор, да е, например, подземна железница, некој тунел, тука нема енергија. Да. Значи, тоа е физички да го почувствуваме разликата во енергија. Тоа истото ни се случува и во телото. Значи, здивот не само што ни го полни енергијата телото, туку исто така ни го подобрува квалитетот на живење. Само со оние моменти што ги напомнав. Веднаш не прави поконцентрирани, пофокусирани, поспособни да ги обавуваме секојдневните обврски и така натаму. Здивот е една единствена основна функција на која што ние немаме контрола, меѓутоа е најважна. Без див не можеме да живееме. Токму така, токму така. Еве, дали би можела овдека, Билјанчето, дека седиш вака, јас би те замолила една основна техника за дишење да им презентираме на нашите гледачи. Што е важно за да знаат, да речеме, од дома, од домашни услови, како да го контролираат својот здив, бидејќи многумина навистина дишат многу плитко и многу болести доаѓаат од тоа што навистина не дишеме правилно. Да. Затоа што знаеме дека сите органи се полнат со кислород и нешто што не е необходно на клетката, тоа е кислородот кој што ја возобновува. Ако га не знаеме да дишеме, тогаш се разбира дека нашите клетки ќе се разболуваат. Значи, ако го спомнеме фактот дека бебето се раѓа, ние како, нели, бебето се раѓа со 100% капацитет на белите дробови. Така. Со текот на времето како растеме, ние дишеме, верувале или не, само со 30%. Тоа е на вистина многу, многу плитко. Многу плитко дишење. Ако земеме во предвид дека 85% токсините од нашето тело ги исфрлаве само преку дишењето. Значи, доволни се тие два податока кои што се битни за да сватиме колку е важно правилното дишење. Значи, многу често ќе се најдеме во стресна ситуација, значи, напнати сме, нервозни сме, застануваме и тогаш длабоко вдишуваме. Сите тоа го почувствуваме, тоа несвесно го правиме, на подсвесно ниво го и издишуваме. И чувствуваме тоа дека не смирува. Да. Што значи? Дека ако тоа го научиме и го практикуваме, тогаш, значи, само можеме да имаме придобивки. Ние мораме да си го вратиме капацитетот на белите дробови. Не мора на 100% како бебињата, макар да биде повеќе од 80%, за да, точно како рече, да обезбедиме нормална функција на телото, на органите и на психичките, и на емотивната состојба, на се. Затоа што се тргнува од овде. И ако земеме, например, имаме еден податок дека уствари ние во тек на 24 часа ние вдишуваме 10.000 литри воздух, верували или не. Значи, кога ќе сватиме дека се што примаме,
Сите субстанции што ги примаме во нашиот организам доаѓаат само преку воздухот. Не е не преку храната, не е преку нешто друго, туку преку воздухот. Значи тоа се како овај субстанции кои што го подхрануваат нашето тело, меѓутоа влегуваат и токсини, а исто така и се чистиме. Значи мораме да дишеме правилно и рече сега некоја вежба. Можам да им кажам еве на пример надиш одана, ја се вика една техника, која што се седи со скрстени нозе, јас нема да ја демонстрирам така, левата рака се става во мудра, тоа е чин мудра, а десната рака се става показалецот и средниот прст. Покажи, пошто бидејќи сега си во крупен кадар, што е со левата рака? Чин мудра, тоа е ова. Да. Значи, палецот и показалецот се спојуваат, трите прста се споени еден до друг и тоа се поставува на левото колено. Десната рака се става помеѓу вегите и наизменично дишеме. Ова е тип на дишење каде што ја балансираме левата и десната хемисфера, левата и десната половина на телото. Значи, вдишуваме низ двете ноздрави. Ја затварам со палецот десната, издишувам преку лева. Вдишувам преку левата. Сега ја затварам левата, ја отварам десната и издишувам преку десната. И така, барем 5 минути да вдишуваме наизменично. Сите ќе почувствуваат на почетокот дека левата и десната страна подеднакво не дишат. Така. Значи имаме некои обструкции. Меѓутоа со практикување на ова мала вежба, веднаш ќе почувствуваат дека за ден-два веќе се променува состојбата. Така да, ова е само еден дел од техниките на дишење кои што ги практикувам, а ги има многу. Ти знаеш и сама... Така, извини, што би сакала исто така да им презентираш на гледачите и да им кажеш колку е важно во јога дишењето, кога вдишуваме, како воздухот, како го полниме стомакот, како издишуваме, за да едноставно им биде полесно на гледачите да започнат длабоко да дишат, значи да го внесат воздухот дури до стомакот. Еве, ние сме забележале дека некогаш кога се движиме, кога брзаме, ако не знаеме правилно да дишаме, многу брзо се заморуваме. Така. Значи, секоја една вежба, кога е пратена правилно со вдишување и издишување, и ние тука многу инсистираме, при секоја позиција, поза или асана, кога се прави, кога се завршува во крајната позиција, тука правиме вдишување и издишување. Затоа што како што имаме крвни садови, имаме нервни садови, и така имаме и енергетски канали, кои што во нашиот организам можат да имаат да се обструирани, да се блокирани. Со секое извртување и поза, позиција, ние всушност влијаеме на тие канали и како вдишуваме, ние го правиме тој низ тој канал да протече таа енергија. Со здивот протекува со вдишување и издишување. Так. Например, секогаш кога се истегнуваме, како што спомнав, нагоре, например, кој ќе ги подигнеме, вдишуваме. И секогаш низ нос. Кога ќе ги спуштиме рацете, издишуваме. Така. И кога се свиткуваме нагоре, кога секогаш главата не е нагоре, тогаш дишуваме. Кога се свиткуваме надолу, тогаш издишуваме. Отприлика тоа се правилата кои што се во јогата. Бидејќи неправилното изведување без разлика може би да вежбаме со години, меѓутоа ако не го синхронизираме с дивот со вежбањето, не сме направиле ништо. Значи, и затоа битно... јогата не е толку ни едноставна, затоа што кога гледат, луѓето си мислат, а па тоа некако. Да. Ама кога тоа ќе се искомбинира со дишењето, ќе сватиме дека на вистина ни треба малку повеќе време за да навлеземе во тајните на јогата. Добро, Билјанче, имаме уште време да кажеме некои работи што може би не сме ги кажали, да не испуштиме нешто во врска со настанот. Со врска со настанот морам да пријавам дека ќе имаме уште еден гостин од Србија. Господинот Небојша Бранковиќ, кој што е атласолог, може би непознато за некои луѓе, тој работи атласотерапија. Атласот е првиот пршлен на нашиот орбитен столб, кој што ја спојува главата со вратот. Так. Тој е многу битен пршлен, бидејќи со негово минимално изместување, ние не сме свесни, кај можам да кажам 80% луѓето изместене, луксиране овој атлас, овој пршлен, и од тука доаѓаат многу проблеми во телото. Овој доктор кој што доаѓа, атласолог, кој што доаѓа од Србија, прави прегледи,
И исто така ги има начин терапирање како го враќа атласот во нормална состојба, во првобитна состојба, за да ги подобриме сите здравствени проблеми. Прецев, коченост на вратот, болки во грбот, дискус херни, скратување на една, да, скратување на едната нога, проблеми со колковите. Значи, целиот скелетен систем, кој што и мускулен и скелетен систем, кој што имаме проблеми, се решаваат со атласотерапијата. Он ќе биде присутен на самиот настан, значи на 22-ри, така да и луѓе ќе можат да бидат сведоци, да бидат присутни на начинот на терапирање, како се извршува, а веќе наредниот ден на 22-ри во неделата човекот ќе остане тука и ќе може во нашиот центар некој кој што е заинтересиран да продолжи таму да се закаже термини и да го примени и тој вид на терапија. Одлично, одлично, да. Добро. На уште нешто да имаме уште нешто, тоа е веќе за почетокот на јули, ти веќе го спомна нашиот доктор кој што од Индија, кој што често доаѓа, доктор Авишек Миша, значи ќе обави пулсова терапија, ќе биде тука од 6 до 10 во Скопје, а веќе на 11 ќе биде во Штип, така да сите заинтересирани имаме телефонски броеви или во нашиот центар, не знам, де може да закажат термините, да се закажат. На улицата на која што се наоѓа. На булевар Климент Охридски, да, во центарот на Скопје, веднаш до дискотеката за млади Вулкан. Так. Тука се наоѓа нашиот центар, тука можат слободно да поминат, да се информираат. И во истиот тој период ни доаѓа една гостинка од Германија, по потекло од Хрватска, која што исто така се бави со една нова интересна техника. Тоа се вика тета хилинг техника. Она е сертифициран инструктор по тета хилинг. Да, не е баш нова. Може би за нашите простори, зато велам, да, до сега не сме имале, не е нова, точно имаш прав. Имаше, значи, јас сум сертифицирана за тета хилингот, бидејќи, навистина, овдека во Македонија имаше, значи, тета хилинг веќе, беа донесени и организирани, но може би не се запозната со тоа. Инаку учителите беа од Ниш, исто така имаше од Белград, значи, веќе неколку процеси на тета хилингот има, но бидејќи таа како техника, малку е, да речеме, абстрактно изгледа за луѓето кои што не се баш упатени во се во ова, е навистина интересно и многу се радуваме ве што и вие Art of Living сте се погрижили, бидејќи тета хилингот е една божествена, значи техника која што навистина отвара и тоа каква. Да, тоа е уствари да не мисла дека е тоа техника на медитативна техника, бидејќи ние функционираме 95% од нашиот ум е во подсвеста. Така, свесниот дел нема комуникација со подсвесниот дел и на подсвесниот дел не се случуваат сите. И стресови, и емотивни проблеми, и здравствени проблеми, да речеме проблеми со семејство, со деца, бракови и така натаму, да не навлегуваме. Со таков тип на медитација, кој ќе научиме како треба да влеземе, да навлеземе во таа состојба каде што фреквенциите на тета брановите ќе ги фати мозокот, овде можеме да поработиме на своите лични. Да, многу исцелителна. Исцелителна, да, интересна, да. Така да секој заинтересен. Но навистина треба да бидеме упатени во тетата со стручни лица кои се сертифицирани. Зато наведувам дека е сертифициран во Германија, долги години работи. Диана Будимир се вика. И таа ќе биде наша гостинка. Значи, имате многу гости. Имаме многу гости. Богата програма, богата содржина, така да секој заинтересиран, нека повели, нека дојде. Значи, еве да им кажеме на нашите гледачи дека, драги мои, најдобро ќе биде да ги посетите Art of Living и за се она што ви интересира за овие информации, навистина, може би сега ќе ви дојдат малку и повеќе. Секако дека не можете, може би се да запаметите, но секој што му треба ќе се запамети. Но најдобро ќе биде да ги посетите Art of Living и таму да се информирате за се, а Билјанче да го кажеме работното време. Работното време, значи, ние работиме попладне од веќе од 13 часот попладне работиме. Отворен имаме биошоп Дуќан за здрава храна и тука се одржуваат и јога вежбите, имаме многу инструктори, целодневна јога, имаме и утринска јога, имаме и попладневна јога, значи секој ден кој што е заинтересиран може да си одбере термин, може да си одбере инструктор, стил на јога, така да добре дојдени се сите оние кои што сака да... Одлично, одлично. Значи, еве, драги мои, навистина убави информации. Јас не знам, Билјанче, да, ако има уште нешто да кажеме во врска со денот на јогата или со се она што еве ти донесе како информации, да кажеме, затоа што ќе мораме помалку да се одјавуваме.
Ја уште еднаш една голема благодарност за тебе како подршка и знам дека ти си еден од нашите поддржувачи на настанот на Арто на Йога Дей, ќе бидеш присутна таму во сабота. Секако. Така, и многу ти благодарам што секаде каде што сме ние, ти си секогаш со нас, ти си ни драга и пријателка, исто и йогин со нас, вежбаме многу често, така да само тоа да те поздравам и ти благодарам за се ова што го правиш за сите нас. Благодарам, не залудно сме, значи со работни и заради тоа што навистина еве долги години се познаваме, можеби емисијата беше само уште една нишка која што многу повеќе не поврза за добробит што се вели на широкиот аудиториум и заради тоа што Art of Living низ годините навистина се покажа како една организација која што навистина работи тоа како здушно, да не речам само колку имате хуманитарни акции, од типот колку е тоа давање што се вели онака од срце. Така. И секако дека тие традиции продолжуваат, навистина прекрасен тим. Што да ти кажам друго, да, значи поздрав на сите во Art of Living, се гледаме на 22-ри. Уште една, значи ова ќе биде повод да ги поканиме нашите гледачи да дојде, значи, пред конјот утрински. Така. Йогата секогаш е најефикасна кога се прави наутро. Да. И ако може... Да дојдат гладни, па после тоа следува здравиот доручек и освежување и продолжуваме. Ете така. Да. Милјанче, ти благодарам уште еднаш. Ти благодарам. Поздрав на сите, на цела екипа во Art of Living и се гледаме за добро се дано. Гледаме. Да. Е, па, драги мои, е, овде ќе ја испратиме нашата драга Вилјана, а ние секако продолжуваме, ете, со малку реклами блокови, со малку музика, малку реклами, и потоа се враќаме во студиото, заради тоа што веќе следните гости чека да влезат и да ви кажат она што сакаат и што треба да го дознаете, затоа што навистина се исто така интересни. За прв пат гостуваат во нашето заедничко будење, ќе ви го привлечат вниманието да останете до крај, а сега одиме со музика и реклами. Будење со Јулија. Секој
tvoj sam svoj gospodar. Odi si od mene, zemljišto ke zeme, život od Boga je dar. Živej kako sakaš, prosjak ili car, sekoj sam svoj gospodar. Julija. Thank you.
Козметичко студио Жанета Естетик. Решение за секого. Здравје и убавина во едно. Природата мисли на вас. Квалитетот го создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свои. Само со Жанета Естетик. Будење со Јулија. Будење со Јулија. Ете, драги мои, ете сме, значи, повторно во студиото, малку реклами, малку музика. Се надевам дека малку така се опуштите и вие. И ете, значи, веќе нашите втори гости се наместени на старт позиција. Навистина, драги пријатели се, и навистина беше редно да ни гостуваат во емисијата, бидејќи женската особа за која што станува збор, ја знам многу поодамна. Незиниот рецензент се работи за една наша поетеса, незиниот рецензент сега се гледаме, значи, вака во живо и навистина ми е многу драго за тоа што дојдоа во тандем. Таа е една прекрасна млада дама која што навистина на својот животен пат со големи искушенија навистина твори и пишува, е исклучително талентирана и сега во теке незиното ново дело, кое што се уште не е излезено во печат, но кое што навистина на Facebook предизвикува многу-многу големи бранувања.
Но не е само тоа дело, таа за себе има повеќе свој дела за кои што ќе слушнеме и денеска во нашето заедничко будење. И еве, сега добре дојде и велам на Фросина Литих или Лилит Луна. И на Симеон Лихвинцев, да. Малку тешки Фросина, навистина, од кога... Аха, јас изборувам во празно. Се слушаше, да, верувам дека се слушаше. Ете што се случува. Ајде нека ме даде камерата, мислам, нека знаат гледачите што се случува, нема смисла гостите вака да ги оставиме. Значи јас мојата буба не си ја закачив, така е кога имаме многу гости. Но сега ќе се обидам некако да импровизирам, а додека ќе бидат гостите во етер. Ете така, ми се чини дека е окей. Мора станува се поздравувам, испраќам едни доаѓа други. Еве сега Борче донесе и вода за нашите гости, не се гледам во етер, еве мораме да се снаоѓаме, драги мои, така е кога има, значи кога е емисија во живо. Ете така, значи ете мојата драга Фросина и нејзиниот рецензент Симеон денеска се наши гости и еве добро ми дојдовте. Добро ве најдовме. Добро ве најдовме. Како сте, доаѓате од Куманово? Јас од Куманово, а Симеон не. Јас сум од Рачево, така да малце поблиску од неа. Така? Да. Но сепак заедно. Одлично. Значи, немојте да бидете срамежливи овде кај ова емисија опуштена. Релакс. Релакс. Иве, турбулентно почнавме. Викам, ја кога ќе станам, сум 200 на сат, се смееме со Симеон додека чекавме да влеземе и викам, еве, види, и Јуле ја збунивме со енергијава. Не, мене не може да ме збуните. Темпераментни. Абсолютно, мене не може да ме збуните, само би сакала, еве, вака, на вистина, да се осеќате комотно, да. Фросинче. Да, пријатно ни е, многу ни е убаво, атмосферава е супер. Окей. Okay. Исто како кога ќе си седнеме негде да си помоабетиме, така се чувствувам. Токму така. Морам да кажам дека ти си една девојка која што... Еве, ти си мајка. Мајка, девојка. Да, но си како девојче. Навистина ми е драго. Се знаеме долги години. Так. Ти си навистина една поетеса за која што треба да се посвети внимание. Јас така почувствував. И редно беше да дојдеш и во мојата емисија. Благодарам на поканата. Навистина, Фросина, твојата енергија е посебна заради тоа што... ти си човек кој што навистина пишуваш, не само што пишуваш. Едноставно имаш толку многу таленти, кога Господ ќе ти даде толку многу таленти, како што си ти талентирана, а Бога ми ти дал, сликаш, фотографираш, сликаш на платно, сликаш на хартија. На зидови. Значи, сега најново, еве, твојот шеф те донесе овдека, да, работиш како масер во бањата во Куманово. Моментално, да, сега само што дојдов пред две недели од Германија се вратив. 5 дена си дадов релакс, некој одмор, ама пошо ми треба некоја работа, пошо не се чувствувам исполнето ако не работам и случајно така си најдов работа и сум задоволна. Денот го поминувам пак со луѓе, пак и сум креативна, дури доле уредував простории со пак со сликање зидови. Масажите почнаа супер, значи дневно имав прв ден уште 10 масажи. Бањава е многу многу убава вода, 28 степени, го смирува нервниот систем. После тоа луѓе си прават масажа. Прекрасно е, мислам, кој може да дојде, би било убаво. Одлично. Фросина, значи, почна првино од рекламата на бањата. Прво си го рекламирам исто во од кај си јадам, кај мене тоа така иде. Така. Фросина, да кажеме дека, еве, ти последниве години беше преселена во Германија. Так. И таму работеше. И не се срамиш да кажеш дека таму навистина работеше и покрит тоа што имаш вакви таленти, какви што имаш, да, дека работеше разно-разни работи. Да. Симеон ќе ми прости малку што сега малку попосле ќе му обрнеме нема внимание, но бидејќи тоа е исто така дојден овдека по повод тебе. Так. Значи, да кажеме дека беше во Германија и сега како се врати од Германија и покрит тоа што требаше да се вратиш повторно за Германија, ти да останеш во Македонија. Да. Зашто, еве, ја едноставно можам да кажам дека не го планирам животот. Го живеам.
буквално секој ден како последен, од сабајле до вечер го носам терет што го носам и толку. Исто и со песните, ги пишувам, ги пуштам, излегуваат и ниједна не знам на памет. Јас своја песна не знам на памет. Значи тоа доја и оди од мене, едноставно со сите идеи што ги имам у себе, се будам, ги правам и толку. Така. Делувам. Јас ти рекув ја донесеш некој пример око твоите поетски збирки за гледачите, бидејќи ги заборави, еве да ми се извини затоа што јас ветив дека ќе имаме подарок. Така, ги има на kupiknjiga.mk двете збирки поезија, првите две збирки што ги издадов, Адеспотон и 13 збирки. Значи, имам уште многу малце дома, пола и повише се продадени. Мислам да направам уште еден тираж, пошто се побарани. Здравје Боже, и стварно се извинувам што не донесов, ке донесам. Во некоја следна прилика, така, добро. Така, во следна прилика. Ова е сега почеток на гостувањето, чекај така. Кога излезе новото дело, ке мора да донесеш. Да. Еве сега да му посветиме малку повеќе внимание на Симеон. Симеон, која беше причината за една ваква соработка со Фросина? Искрено да ти кажам, кога ја поканив на гости, едноставно таа не сакаше да гостува сама. Значи, прво нешто што кажа дека ќе дојде со тебе и ќе дојде со нејзиниот фотограф. Јас си реков, па добро, викам, еве ти за прв пат гостуваш, малку повеќе време да има гледачи да се запознаат, има многу што да се зборува за тебе. Не, она рече, јас без нив не одам. И еве Симеон, како дојде до тоа, вие заедно да соработувате и да бидеш нејзин рецензент? Тоа е една нејзина склоност, таа едноставно сака да изненадува. Јас уште кога ја запознав нејзе, има веќе повеќе од две години, бев изненаден дека таа пишува дело веќе 18 години. Пишува дело. За кое што, така, во текот на комуникациите ми призна дека сака јас да го рецензирам. Викам, чекај, 18 години пишуваш. Јас тогаш не сум ни читал активно, камо и да пишувам нешто. И така да ме запозна со делото, мислам, веќе соработуваме на тоа дело. Кога треба тоа да се финализира, таа ми се јавува и уште со ново изненадување. Вика, сакам роман да направам. Вика, пишувам роман, имам идеја, имам се, ама и тој ќе ми го рецензираш. Ко тоа, викам, чим сме се фатили на орото, ќе го тераме до крај. Так. Ама, зашто се работи дело вториот, значи романот за кој што денеска и најмногу сме дојдени овде, кога ми објасни темата за која што е, кам не требаш ни да ме прашаш, викам, тоа дури би посакал да бидам дело тој роман. Се работи за дело кое што ги надминува нашите фантазии. Излегува од системот. Да. И... да. Јас не сакам да бидам во бубањ на системот, така. Така, и ти немаш граници во ништо, заради тоа и си по мене уметноста е слобода и... сите работи што ги правам слободно, не размислувајќи што ќе кажат другите. Да. Зашто ако слушав што ќе кажат другите, ја никогаш немаше да ги создадам тие дела. А еве одат сега слајдови. Да видиме што зна, што се овие слајдови. Овие се значи ова е хамер, обработка со пенсил, пенсил тече на акрил. Овие слики се полнат, значи се повторуваат по 2-3 пати за да го добие ефектот и сјајот и здравје Боже ќе бидат во стакло за да првите две збирки добро сликите идат. Хамерите ги спремам за збирка 23 која ќе биде пуштена. Овие неколку фотографии ќе идат како фотографија, продажба на фотографија, како изложба на фотографии и плюс слики кои ги работам и ги спремам за сонетите од Лилит. Лилит, готика, кои се завршени, со Симеон ги работевме последни две години и со другите поети морам да спомнам, кои ми беа голема поддршка и ми помогна во групите со диалози. Значи, сонетите се прекрасни, ги има на Facebook, на профилот Лилит Лилит. Повеќе луѓе се бунат со профилите, ги правам ради делава. Значи, јас имам мој профил. Луна Месенджер е за делово месенджер, Лилит Лилит профил е за сонетите готика, каде што имаме и група тука. Поздрав до сите мои писатели, моето племе.
ова се портите каде што го започнав делото. И секогаш кога ќе се враќам од Германија, ја менувам сликата како што се искачуваме по свирите. Делото е интересантно баш. Е направено со 9 свири, продолжеток на пеколото Данте Алигери, каде што е представена жената Лилит, како јас го живеам. А каде се овие порти? Овие порти се на мојата улица. Значи, ова улица се вика Моше Пијаде. Во Куманово. И пред оваа порта се случени неколку битни ситуации, каде што тие порти на крајот ќе бидат портите предворието на рајот, каде се опишуваат сонетите. Тие порти ми се многу битни. Ова е во Женева фотографија, кога бев кај мојата пријателка фотограф Сузан, која ми направи прекрасни исто фотографии за делото Месенџер. Така, ова е првата слика од портите, кога го почнувавме делото в пеколот на Лилет. Овде имаме некои слики за... И еве пак се портите. Така, ова е во Бад Висен, кога се заљуби во фотографијата и почнав да се откривам. Дури ни јас не знаев се што можам. Можам да кажам дека многу у себе има работи кои не знам дека ги знам. И сакам да импровизирам и да се откривам. И упорна сум у тие работи. Овие се дела за збирка исто поезија 23. Така. Која ќе биде вистина, исто... Еве, сега пак ќе се навратам кај Симеон, бидејќи на вистина почна многу да кажува за тебе и многу убаво кога ќе слушнеш другиот човек. Так. Не случајно ти е рецензент. Симеон, зошто, еве, ти самиот кажа дека навистина се заинтересира заради тоа што Фросина пишува дел 18 години, но делото Месенџер, значи, кое што оди на незиниот фейс профил, так. Навистина е нешто што толку многу ги заинтригира сите, да. што ги читаат и толку изгледа, како да кажам, за една жена смело и храбро, бидејќи тука има многу, да речам, сексуални видувања, пишувања, цели актови се опишуваат кои што всушност имаат друга, сосема друга порака, но кога ќе ги напише една жена, действуваат нели вака за непознавачите си велат од каде сега, што е оваа храброст, како е можно вакво нешто да се случи. И јас и реков на Фросина дека тоа дело навистина ќе привлече големо внимание, ние ќе се навратиме на незините други дела, но бидејќи сега зборуваме за дела, за да не биде за гледачите чудно и конфузно што зборуваме, да, еве да се навратиме на самото дело Месенџер. Па, делото Месенџер е склоп на, да речам, две личности во еден човек. Значи, сите ние во нас може би имаме две лица, не сме дволични, но имаме, како да имаме двајца во нас. Секогаш кога едниот од нас ни вели за нешто, да, другиот ни вели не. Кога некој ќе рече ова го сакам, другиот дека немој, бегај. И тука во ова дело јас ја препознав незините две личности. Она слободна, која што ја крие само за себе и која решава да ја изнесе овдека во делото. Значи, лесно е човек да се разголи, да се соблече, так, или телото да го соблече, да го покаже, но душата која ќе си ја отвориш така и отворено која ќе напишеш и да не размислуваш дали некој позитивно или негативно ќе те искритизира, тоа е навистина голема смелост. Да. Сакав да ја дадам подршка и да бидам покрај неја во ова дело и едноставно не да ги бранам незините ставови, јас се согласувам со сите незини ставови во тоа дело, се што пишува стојам јас позади тоа, така да верувам дека ова дело не е издадено дава добри, мислам, резултати, се интересира, да, мислам, заинтересираност интерес, апсолутно. А откако ќе биде издадено, тогаш ќе збориме многу поинако. Да. Во позитивна смисла се. Токму така. Фросина, јас овдека би сакала да се ти како една жена која што навистина е млада и која што навистина е толку храбра, кај нас можам да кажам дека не знам за таков тип напишување, мислам дека си една единствена, барем за сега, заради тоа што не сум сретнала, јас навистина доста читам,
но не сум сретнала некој да пишува така. Да. Навистина, може би за гледачите ќе остане енигма што е тоа, нели како е, ние не можеме се да испрезентираме овде. Но, навистина, за да човек се вдахнови толку многу, за да има толкова голема смелост, една малечка женичка како тебе, вака слабичка и се... А со таква невероватна енергија... Да, значи... Чекорам јако. Чекориш јако, така е, да можеме да требаше камерата да покаже како ја крена она штиклата, да видиме како чекори. Така. Ајде еден кадар вака широк, да видиме како Фросина со штиклата не изиме ке чекори јако. Може ли режија? Еден кадар од широк, ајде Фросинче. Да. Удирај безмилосно и светот ке те почитува. Така, толку така. Но да кажеме дека твојот живот навистина не како и на многумина животите навистина не се мети млеко, нели? Така. Затоа што обично луѓето велат, па лесно е нели да се пишува, да се занимаваат со своите таленти заради тоа што се им е подмачкано. Да. Но еве да кажеме бидејќи ти не си човек кој што е се крие, да кажеме како се случи да отидеш во Германија, каков беше имаше еден животен пат во кој што навистина ти после тоа изникна како феникс од пепелта. Така. И всушност твоите падови се навистина причина да ти секогаш излегуваш посилна. Драга моја Фросина, посилна и посилна, нова и нова. Така, суштината на Лилите и во делото е всушност тоа, секогаш кога ќе биде протерана од рајот. Значи, еве да кажеме, Лилит, која е Лилите? Ликот делото? Ликот делото, Лилите е жена, прва жена, на Адам, која нели е протирана по библиски така. Од рајот, бидејќи е непокорна, носи сама по себе блуд. И да не должам многу, тоа е подолга малце тема. Сакав да кажам дека секогаш кога паѓаш, уште посилен си. Так. Јас научи во животот да паѓам, често паѓам, и по-добро уште ми е кога станувам. Не ме болат колината, не ме боли ништо, душава си ја сошива и продолжувам право. Кај мене во животот е битно што јас секогаш имам визија, понапред малце за неколку години. Валјда хороскопот не е таков, ние во долините сме малце напред темпераментни и напред со времето, така. И себе си се гледам секогаш во светло кое јас сакам да се видам и не дозволувам ништо од страна да ме допре, што и да се случи, значи. Ништо не може да ме допре. Се снаоѓам во било која ситуација, добро се снаоѓам. Тоа само тоа искуство да се добри, го. Јас повеќе ви рекла те допира, но знаеш како да го отпуштиш тоа, зашо нема човек имун на нешто што ќе му се случи. Се игнор, ама ти си го нашла модусот како да се ослободиш од она што те допира. Модусот е прост, по мене. Си наоѓаш вентил, свет каде што буквално не постои ништо освен тебе и тој свет. Мене сликите, уметноста, пишувањето ме излече од многу многу работи, значи животот не ми е лесен, нормално, се борам сама. Ти си самохрана мајка, имаше пат, имаше развод, значи, да, пред така, тебе. Да, така. И ова твојот ангелче не, е тука, потоа ќе бидеме да влезе во... Погрешно кажано, самохрана мајка. Јас не бев тука и морам јавно да му се заблагодарам на татко му, на Димитри. И благодарам што беше поддршка за кога отидов буквално... Тој беше се тука на Димитри и мајка и татко и се му беше. Так. Мислам, јас сега, која дојдов, детето ќе си со мене нормално. Се договараме, останавме добри пријатели и така. Одлично, тоа е многу добро. Да, имаме добра комуника. А ти рече, отидов со Германија без динар, како отиде во Германија, Фросинчеве, да кажеме, зашо па еве, како од жените се плашат, да речеме, кога ќе се случи, нели, пад или развод на бракот, но кога ќе сватат двајцата партнери, нели, дека не нормално. Се може повеќе. Не, дека по-добро... ја немав. Добро? Јас секогаш имав. Значи, секогаш имав. Дури како девојче бев чувана на послужавник, мисла, мајка ми ме алеше буквално. Мојот маш, бившиот маш, татко Димитри, е човек кој и тој имаше пари. Значи, секогаш имавме пари. Но јас едноставно, после разводот, сватив дека морам да пораснам.
Так. Дека секогаш позади мене стоеше мама, некој, било кој. Или мажот. Да, не беше разлогот тоа што ние се разведовме, па јас сите немам што да јадам или, мислам, имав и повеќе тука отколку во Германија. Едноставно решив да сакав сама да го видам светот. Така. И само се јавив и реков, баш се сеќавам и на денот кога се поздравивме, реков, луѓе, јас сама одам. Значи, не сакам пари, не сакам ништо, идам, наоѓам работа и работам. Што ќе работам, не знам. Така. И почна куферите штикли, кои никогаш не ги облеков, ама секогаш си ги носев со себе. Работев сосема други поразлични работи каде што ме привлекува. Прв пат бев во Берлин, заминав, значи таму работев. Работев во хотели, работев во спа центри, се занимавав со масажи малце во тој период. Работев во Бад Висен како собарка и многу интересантно ми беше, затоа што беше туристичко место и доаѓа постари луѓе кои беа полни со позитивна енергија. На секој чекор гледаш морген и сите насмејани, ти се приближуваат. Јас баш во тој период праќав клипови на Симеон, како го довршувам делото во чистилиште. Буквално како ги пишував стиковите, така одев од град на град со делото. Буквално го изживеав тоа дело со Симеон. Е, тука се најдов со тие луѓе кои беа, што се вика, на крајот од животот. Јас од крајот на делото и почеток на некоја си нова сфера која ме чекаше. Имаше прекрасни доживувања. Имаше и падови каде што дојдов во ситуација каде што не можев да се снајдам во еден момент во Швенинген градот. Малце таму не ни исплатија како што треба. Работев на фарма исто со коњи, многу убаво ми беше исто. Од тука заминав исто Улм во еден фитнес. Потоа бев сега последен пат, последни 6 месеца во Ренхајм, во близина на Дамштат од 27 км, едно мирно местенце, каде што се задржав тука, имав простор во станот за своја галерија, за сликање, за пишување. Плочките беа уште еден предизвик каде што пронајдов. Ти дури почна да лепиш плочки, значи работеше како плочкар. Така. Тоа е многу интересно на жена. Да. И јас кога те гледав на Facebook, еве готово е плочките, така, завршија ова. Да. Јас гледам добро што прави. После тоа ќе видиме интересни написи, гледаме, читаме овие, гледаме интересни фотографии кои што се така, така експлозивни. Сама значи, прави. Едноставно си реков што прави жената и многу ми да се прашува што прави, што мислиш? Да. Не, па не можам да го објаснувам животот. Ја едноставно се пронаѓам во самата себе, си загњурувам, си го одживеам тој дел кој ме привлекува и истражувам, пошто многу бргу ми досадуваат работи, затоа именувам работи. Едноставно не се задржувам на работа. Добро, професионална, не ли ти беше тешко да лепиш плочки? Не ми беше тешко, зашто тоа е поентата многу, кога жена ке лепи плочки, како се чувствува? Таму, пример, нема како кај нас жена работи ова, машко работи тоа. Значи, таму сите сме работиш, едноставно, никој не е отишол да лежи. За да бидеш филмска звезда таму, треба да си филмска звезда таму. Не, так. Тука, јас сакав да успеам и таму, и со книги, и со се ова што го работам, но најповеќе се вратив овде зашто сакам се што правам да потекнува прво во Македонија. И планирам во Германија да го пуштам делото месенџер, планирам да правам изложби, имам луѓе, значи низ цел свет запознав, по нашите промоции колку луѓе запознавам, преко Facebook ме бараат, значи се шетав доста и со тие запознавања со фотографии, убаво искуство е. Ама решив малце да се вратам во Македонија, прво ради Димитри, нормално, зашто веќе 8 години и мислам дека сега сум му најпотребна. Нема да застанам, да се откажувам од делава што ги работам или да дозволам, еве, мајка е, какви слики, што пишува. Мислам, тоа буквално не ме допира. Си имам своја визија. Знам дека делово е феноменално и дека ќе успее. И ќе го гурам и надвор од Македонија. Тоа си го ветив самата на себе. Добро. Еве да го прашаме сега Симеон. Затоа што јас се обидов на многу, има што да се кажи, малку лутаме од едно на друго. Така. Но од се по нешто. Од се по нешто, но еве Симеон на вистина ќе ми биде вака
задоволство да каже нешто повеќе за делото. Да, затоа што ги познава сите твои дела и мислам так. Дека ти од едно на друго, на трето многу кажавме, но Симеон има доволно концентрација да, можеме да се фатиме на патот за делата малку да ги објаснуваме. Так. Делото кое што сега јас треба да зборуваме е за месенџерот, значи личностите во него се Зора и Филип. Така. Во реалниот свет, а Луна месенџер, Луна и месенџер се во онај виртуелен свет, да. Во кој што го ставаме, така, го потиснуваме. Так. Двете личности, односно веќе четири во делото, уште од самиот почеток ќе не натерат, кога ќе фатиме книгата, да не ја испуштиме од рака. Ќе почнеме да читаме, ќе читаме и додека читаме едната страна, во себе ќе се прашуваме што пиша на редната. Едва ќе чекаме тоа и тоа и реко писте на просто. Вака ќе се криете, ќе викате да не ме гледа никој. Иако не е, значи, во цело завршено, знам дека е така. И од првата до последната страна е видлива борбата помеѓу реалниот и виртуелниот свет, во кој што на крај ќе победи... Ајде, ќе прочитате, па ќе видите кој... Сепак ќе има победник во делото, на кој што сите на крај верувам дека ќе бидеме задоволни, да, што победата е на таа страна. Да, да, зашто не го кажа крајот? Ни ја не го знам. Чекам да видам што ќе ми се случи. Да, така. Синче, ти рече нешто многу интересно додека зборувавме, бидејќи на вистина сега помеѓу младите стана многу популарен тој виртуелен свет. Така. Затоа што на вистина младата популација има стравови од тоа да се впушти, да го живее животот навистина отворено, живо, отворено и лајв. Така. Да, сите некако живеат виртуелно и тоа беше една инспирација да ти направиш едно такво дело. Да. Па еве да кажеме твоето лично искуство, зошто баш така? Па затоа што сите се свртевме кон виртуелноста, затоа што заборавивме на допирот. Заборавивме на страста која е темелна љубовта. Не зборам за љубов. Љубов е сосема друга тема. Зборам за страст која те тера, која те тера да живееш. Ти дава толку јак адреналин што мислам дека ни една друга на светот не може да ти го пружи. Значи, само човек кога се заљубува, почетокот на заљубувањето, страста го оживува. Љубовта е веќе друга работа. И јас имав едно искуство, признавам, виртуелно. Ми даде инспирација за тоа дело. Дури си помагавме еден на друг со пораките. И така и дојде до ликот Луна, Миднајт. Ја Луна почнав да ја креирам, да ја стварам, да ја цртам, да ја гледам, да ја живеам, да ја создавам, да ја оживувам и колку повеќе ја оживував, толку повеќе се внесував во сето тоа и дури сум спремна и сценарио да напишам. Секако ќе биде сценариото, ќе биде врв на сето ова што го напишам. Да. Слушай, дали ќе можеме... Не знам кој ќе ја глуми само Луна. Дали некој ќе може да ми изглуми? Ќе најдеме глумица. А може би ќе треба и ти да глумиш, па тоа уште нема проблем, иде ви ај у драмска, може ми тоа. Секако дека можеш. Синче, ќе може ли нешто да слушаме некој стих или нешто да прочиташ од делото месенџер? Еве да кажеме за гледачите делото месенџер, значи ти делото го пишуваш директно кога пишуваш на Facebook? Така, онлайн го пишувам, после го работам во Word. И тогаш пораките. Онлайн иде, скрос онлайн иде. Може да замислите, драги. Седнувам на телефон и го работам делото. Значи после собирам се, средувам у Word и ќе го пуштам, здравје Боже, кога ќе го завршам. Значи сега сум во делот на реалити кога се среќаваат Зора и Филип, значи после пораки од 6 месеци виртуелни кои одеа со фотографиите на Фејсбукот, мислам кој следи знае. Во режија не знам што се случува, јас не зборувам, зборува Фросина, ќе ве молам да бидете ажурни. Повели Фросина. Ги деконцентрира може би. Не ги деконцентрираш, ти јас се деконцентрирам кога ти зборуваш, а јас сум во кадар. Повели. Так. Значи кратко, тоа се почнува делото со пораки од Миднајт и Луна и потоа навлегува приказната малце подлабоко. Јас не ја изнесувам приказнава
цела на Фейсбук, приметив дека луѓето читат пократки реплики, така. Не се, редко кој ќе седне да го исчита сето она што ти имаш да го кажат. Обично ти ја лајкат фотографијата. Ја неколку пати напишав кога би пуштала нешто без фотографија, колку би било читано. Виртуелниот свет е една мрежа каде што си само риба. Пливаш? Пловиш. Јас го зграбив така, на мој свој начин, си измислив свој виртуелен свет, мимом тој свет што го има на Фейсбук и почна пораките сами од себе да си идат. Излегуваат, едноставно, некогаш се случуваше да употребам пораки кои вистински идеа со диалог, со моето искуство, но повеќе делото го работам со метафора. Значи, тука не е представена некоја гола еротика каде што има делови, не дека не, актови некои кои подлабоко ќе навлезеш во книгата, но повеќе приказната е за двајца луѓе кои можеби навистина успеват преку тој свет да си ги спознаат душите. Постојат луѓе кои во реалност не се спремни тоа да го направат. Ова име виртуелноста како некоја припрема, како дури ни самите не знаат што носат во себе. Така. Фрсинче, ајде нешто да прочитаме ако имаш. Од делото или од некоја друга? Не знам што ти е згодно, што мислиш збирка. Дека е, да речеме, во телефонот што имаш, бидејќи книгите не ни се тука при рака. Делото мислам дека се прати на Фейсбук. Ја би сакала да прочитам една песна од збирка која е посветена на син ми. И ова песна многу ја сакам и многу сакам да ја читам. Дело во месенџер ке си се прати на Фейсбук. Посветена е на син ти, еве да го витнеме. Да. Ајде, тука е Димитер. Димитер, дојди до мама. Ете така, еве едно сонце имам и него да го сликам. Имаше многу мерак, Димитер, да го прашам и него нешто. Димитер, дали се радуваш што си во телевизија, душа? Да. Да? И кажи ми сега како ти е со мамичка овде? Убаво, ајде малку погласно, зашо немаш микрофонче да се слушне кај мама тамо во микрофон. Добро е, добро е, не го чачкај, Фрсина, ке се слушне. Кажи ми, зошто толку многу сакаше да бидеш на телевизија? Пошто многу сум среќен и... Мама што е тука. И мама што е тука. И мама што е тука. Кажи ми, дали те недостасуваше мамичка? Да. Да? А ти кажи ми, одиш во забавиште во школу, каде одиш? Во школа... Остај, не му суфлирај, ништо он си знае. Не му суфлирај ти, полека. Димитер, кажи душа. Значи, каде одиш? Во школа, во... Во школа одиш? Колку годинки имаш? 8. 8? Значи, одиш во прво деление? Не, одам за трето. За трето си веќе? Леле, кажи ми ти што најмногу сакаш? Што? Ето така, што најмногу сакаш? Што ти е најинтересно? Еве мајка ти сака да пишува, да слика, да црта. Ти што најмногу сакаш да правиш? Што правиш ти? Пливаш. Не му шепка, остави го детето, Фрсина. Да. Нека размислува, да сам пливам. Може, двака го да концентрираш. Што? Да пливам. Да пливаш! Браво! Браво! Значи, може да бидеш некој пливач. Да? Сакаш да бидеш пливач? Двака познат светски пливач. Браво, Димитер! Ајде сега, Фрусинче, прочитај песната за Димитер, бидејќи тука некаде ќе биде, ќе мораме да завршуваме. Песната е напишана кога се роди Димитри. Се вика на мојот син. Уште пред да се родиш, созидав зидови, кои ќе те штитат од овој свет, од болка, од тага, од солзи. Ти направив мејур во кој ќе живееш без надевање. Кога се роди, те пуштив помеѓу волците и лавовите. Зверовите ти беа родители. Шумата беше твојот дом
играчките ти беа хиените. И небото ширно беше Господар твој, кога порасна, те пуштив меѓу овој свет. И сега не се плашам да те пуштам меѓу луѓето. Сега си подготвен за нивната болка, за нивниот свет. Браво! Секако дека многу искуства ќе стојат на патот на Димитри. Така. Ама Димитри се гледа дека на вистина и тоа едно талентирано дете, бидејќи е многу храбар Димитар. Димитри, кажи ми, срце моја, сега, што би сакал ти, која ти е најголемата желба во животот? Што сакаш да ти се оствари? Дали од мама, дали од тато, дали нешто ти што сакаш? Која е твојата најголема желба? Ти текнува? Имаш некоја желба? Што, например? Сега, што? Која желбичка сакаш така да ти се исполни? Да одиш некаде, да ти купат нешто. Што, мама? Сите желби не се исполнети, изгледа. Не, невозможно. Не беше припремен. Кажи, Злата. Овоши. Овошје! Колку е скромен! Скромен! Многу! Да, затоа и го потикнав да видам, значи... Затоа кажав зашто сите... Едно духовно дете да. Имаш. Замисли колку так. Е скромно, сакам да ми купат духовно, овошје. Димитри, кога се роди, откако се роди, кога ќе видеше икона, престануваше да плаче. Mm-hmm. Сите деца купуваа играчки на море, некаде кај што ќе одевме, он си купуваше крчиња, икончиња, такви работи. Одлично. И за скромен е, таков е скромен. Нема, има се и желбите му се скромни. Апсолутно. Без разлика има и други деца што така. На цено сепак нели друга поинаку размислуваат. Ете, Фросина, ќе мораме тука да завршиме, затоа што времето брзо некако лета. Облета. Симеон, многу ти благодарам што беше во својство на Фросина да ја поддржиш. И не се сомневам дека рецензијата ќе биде одлична и дека едва чекаме да го видиме делото. Благодарам за поканата. Така, повели. И со задоволство ќе дојдеме и повторно и така. Баше пријатно. Ви благодарам и аз вас, Фросина, ти благодарам. Димитри, ти благодарам и тебе, Душа. Кажи нешто за крај, остави го детето. Ајде, тебе ти се обраќам, Фросина. Многу сум пријатно изненадена и од атмосферава. Mm-hmm. Тебе те немам видено скоро година дина. И среќна сум што те видов, што дојдов, што си изнаправивме муабет и ќе се видиме повторно. За брзо време делата нека се пратат на Facebook, Месенџер пак продолжи со онлайн. Поздрав до сите читатели, поздрав до сите што ги сакам. И убав ден ви посакувам, луѓе, ве гушкам сите, поздрав. Овде ова камера слика и покрај тоа што во телевизорот сите имаат намерак да се гледат. Исто така да ги поздравиме, значи во Кумановска бања, да знаеш, доаѓам на масажа во Кумановска бања. На масажа сите, кој сака, после пет доле сум, може. Значи, освен што Фросина, драги мои, ни пишува, ни е поетеса, можете да повелите во Кумановска бања. Незиниот чеф толку многу што си ја сака затоа што таа еден прекрасен човек денеска малку беше вака растргната од сето ова што требаше да се случи и секако од патот, како и да е. Но навистина, ако сакате убави професионални масажи, ја секако ќе отидам да пробам, значи во Кумановска бања, така? Така, да. Ете така, поздрав! И тука некаде, драги мои, ќе биде крајот на нашето денешно издание, на нашето заедничко будење. Што да ви посакам, драги мои, останете, значи, со нас и понатаму, гледайте ги репризните изданија. И толку вашиот водител и мотиватор за денеска, Јулија Мацијевска, ви посакува прекрасен ден. Абе, мамо! Будење со Јулија.